Денес, слободно можеме да кажеме дека сите ние, граѓаните на Македонија, заедно успеавме. Ја одбранивме демократијата во Македонија. Македонија е слободна. Слободна и демократска земја значи и демократска поделба на власт. Република Македонија го одбра концептот на поделба на власта на законодавна, извршна и судска, кои не смеа да се преклопуваат, што е механизам кој мора да се почитува за да се ограничи државната власт и за да се заштитат човековите права и слободи. Продолжуваме во остварување на непосредната демократија. Следуваат локални избори на кои граѓаните директно ќе одлучат на кого ќе му ја доверат довербата. Ќе обезбедиме услови за фер и демократски избори за сите граѓани на нашата земја, директно да ја практикуваат најголемата придобивка на демократијата, да одлучат за себе.